Повлекувањето на поддршката на СДСМ за гласањето на диаспората и воведувањето на двотретинското мнозинство во Државната изборна комисија, според аналитичарите, подсетува на пазарите направени со територијалната поделба пред 10 години. Експерти објаснуваат дека воведувањето на Бадинтеровиот принцип при носењето на одлуките во ДИК ќе значи дека при преговори во општини каде има над 20% албанци, ќе се одлучува не според аргументи, факти и докази, туку според етнополитичката логика, што според експертите би значало трајно нарушување на принципите на правичност. Извори од работните групи брифираат дека е предложено дополнително да влезат и тројца експерти во изборната комисија, од кои еден би бил албанец. Предлогот, како што се објаснува, значи дека иако доминантно македонска општина како Бутал или Петровец, доколку има приговор во македонско избирачко место Радишани, село Петровец или слично, ќе се одлучува во ДИК според Бадинтеровиот принцип и ќе се носат одлуки според етнички интереси, а не правни норми. Според експертите, ваквиот предлог на опозицијата представува лош преседан кој што би ги отворил вратите за влез на Бадинтер во Уставниот суд, начинот на носење одлуки во владата, носењето на буџетот, обвинителството со што би се надминале постојните рамки и во суштина би значело нов рамковен договор. Причините зошто СДСМ се откажува од диаспората, експертите ги лоцираат во тоа што иселениците традиционално својата поддршка ја даваат за ВМРО-ДПМН. Дека СДСМ не води принципелна политика и прави обичен маркетинг, според извори од работните групи, покажува и откажувањето од активната регистрација на гласачите. Тоа значи и повлекување на обвинувањата за наводни 150.000 фантомски гласачи. Наместо активна регистрација, СДСМ сега предлагаат делумска теренска проверка на избирачкиот список по случајен избор. Новите предлози на опозицијата, откажувањето од гласањето на диаспората и Бадинтер во изборната комисија се толкува како начин СДСМ да го намали поразот на следните избори, имајќи предвид дека истражувањата на јавното мислење покажуваат дека премиерот Никола Груевски и неговата партија и по објавувањето на така наречените бомби се уште уживаат висока доверба и рейтинг меѓу граѓаните во однос на СДСМ и нивниот лидер Зоран Заев. Третиот столб обезбедува развој.